Членовите на боречкиот клуб „Седми мај“ Прилеп изминативе денови беа активни на турнирот кој за прв пат се организираше во женска конкуренција, како и на државното сениорско првенство. Шест девојки од прилепскиот клуб зедоа учество на деби организацијата на турнирот во женска конкуренција, кој се одржа во Скопје, каде успеа да се вратат со 100% учинок во своите категории. Првото место го освоија Петреска, Темелковска, Исидора Петреска, Тодороска, Дејковска и Мирческа. Одличен успех и за Темелковски, кој на државното првенство во Радовиш во сениорска конкуренција со освојувањето на втората позиција во категоријата до 57 килограми избори место во националниот тим, каде својот дебитантски настап ќе го има на 4 јули на македонскиот бисер кој ќе се одржи во Скопје. Второто место во женска конкуренција на овој шампионат го освои Маја Дејковска. Инаку овој викенд следува и гостувањето во Косово, каде прилепските борачи ќе учествуваат на меѓународниот турнир во Приштина. Заврши фудбалската сезона за екипите кои настапуваат во општинската А и Б лига. Во општинската Б дивизија право на настап во поквалитетната лига изборија екипите на Мукос и Извор на млади таленти. Во општинската А лига, по одигрувањето на натпреварите во плејоф и плејаут лигата, тимовите на Питу Гули и Напредок ќе играат бараш натпревари за пополнување на место во третата лига, каде се пријавени седум екипи, а жребот е закажан за во петок. Од општинската А лига испаднаа екипите на Пелагонија, Тризла и Пролетар.